вечерва во Big Stage на Прва ќе гледате. Најубавите песни сум ги напишал во време кога во крвта сум имал повеќе забранети, отколку природни нешта. Пред да се отвори пред публиката на 1 ноември, искрено и одблизу, Игор Чамбазов во Бекстејдж. Јас знам дека за 10 години да сум жив и здрав, да даде Господ, да сум 100% повлечен некаде во моето слепче под манастирот Претеча. Тие се уште ќе раскажуваат дека мене ме бркаат рекетари, дека дилам дрога, дека пијам с Кришна. Трета и уште повозбудлива сезона на Талкачи. Новите авантури и приказни на Катерина Групче и Илија Грујовски веќе од недела на МТВ. Традицијата продолжува. Во Скопје ќе се слави напитокот на животот и безсмртноста, во комбинација со македонска музика и традиционална храна. Виноскоп по 7-ми пат.